Почитувани, градежната мафија на ВМРО ОКГ во Скопје е опасна по живот, но никој ништо не ѝ може. Помина цела недела од трагичниот настан во Кисела Вода, во кој загина работник, а неколкумина беа тешко повредени. Сѐ уште нема никаква одговорност, ниту конкретна акција од институциите. Воопшто не е случаен овој молк. Молкот е доказ. Доказ дека криминалната власт и нејзините бизнис партнери се подготвени да газат преку сѐ, само за да продолжи нивното богатење. Трагедијата во Кисела Вода е последица на коруптивен систем во кој профитот е поважен од животот. До кого доаѓаме? Кој сѐ стои зад овој објект? И дали е поврзан со Орце Ѓоргиевски? Инвеститорот е фирмата Нар Инвестмент, зад која стои Ивица Коневски, поранешен функционер и градоначалник на ВМРО ОКГ. Близок до Орце Ѓоргиевски, ангажиран и како адвокат во општина Кисела Вода, додека Орце беше градоначалник. Како е можно Коневски, кој истовремено ја ужива довербата на општина Кисела Вода, да биде правен застапник на истата, истовремено да биде и главен инвеститор на нејзина територија? Ова е класичен пример на конфликт на интерес и институционална корупција која цвета под чадорот на ВМРО ОКГ. Ако се погледнат трансакциите од буџетот на општина Кисела Вода кон адвокатската канцеларија Коневски, само во 2025 година достигнувале суми од над 70.000 денари. Како е можно истите луѓе да бидат дел од системот на општината и истовремено да профитираат токму од одлуките на општината? Затворен круг на бизнис и политика. Класична шема на ВМРО ОКГ. Тендерите и бизнисите да одат кај своите. Но оваа криминална спрега е опасност за секој граѓанин. Затоа бараме итна, независна и темелна истрага за целиот случај. Проверка на сите дозволи, надзор и услови за работа на градилиштето. Како е дадена дозволата, односно одобрението за градење? Утврдување на точната улога на Орце Ѓоргиевски како претходен градоначалник, Бети Стаменковска Трајковска како актуелен градоначалник и Ивица Коневски како инвеститор. Одговорност мора да има. Ви благодарам.